Не се согласувам воопшто со вашата констатација дека членови нови кои што ќе се изберат немаат право да го бранат извештајот. Господине председател на оваа комисија, значи работата на комисиите е континуирана. Председатели и членови се менувале и ќе се менуваат. И не значи дека со назначувањето на нови членови нов председател одново почнува работата на оваа комисија. Продолжува континуирано работата. Затоа што има и случаи кои што ќе треба новите членови кои што ќе се изберат нерешени постапки да ги решат. Не може да прекине работата, да се пресечи. Досега едни работели, сега нови што ќе дојдат, досегашното што е стигнато во комисијата нема повеќе да ги разгледуваат тие предмети и случаи. Навистина не можам да разберам зошто е ова силување од страна на парламентарното мнозинство. Зошто од почеток, откако формиравте парламентарно мнозинство, сте решени работите да ги терате на сила. Барем ова е точка која што нема потреба да ја терате на сила. Еве, колешката од парламентарното мнозинство имаше прашања за кои што не може да добие одговор, нема представник. Зошто е брзањево? Значи, нека биде наредна, наредна седница по наредна седница. Зошто продолжувате насила да ги терате работите? Воведувате многу лоша пракса, господине Кирацовски.